Хјундеј забрзано се вклучува во електричната трка и ќе ја прошири гамата со поевтини модели. Веста што ја потврди директорот на француската филијала на марката вели дека во фокусот е малиот Каспер, кој со својата цена под 20.000 евра ќе биде ударно оружје за Европа. Се очекува на пазарот пред крајот на годинава. Точниот датум кога ќе биде лансиран не е познат, а спецификациите начално веќе се оформени. Симпатичниот кросовер, долг само 3,6 метри, чија електрична верзија се развива во Јапонија, ќе има интегриран погонски систем од BorgWarner и батерии со капацитет од околу 35 киловачаса. Тоа би требало да биде доволно овој атрактивен и практичен градски автомобил да добие автономија од преку 200 километри. Очигледно е дека Dacia Spring и престојните Citroen C3 и Fiat Panda во електрично издание ќе имаат достојна конкуренција.